неколку години веќе одам на глума и од секогаш сум била заинтересирана јас лично за глумење и театар. И заедно со моите две другарки, Ема и Леона, еден ден решивме зашто да не го направиме ова нешто повеќе. И сите сме по филмови, по серии. Решивме, ај, зашто да не ние да си снимиме нешто, мислам, си имаме многу наши приказни кои никогаш не биле кажани, што приказни општо што не се гледаат многу во филмови и серии и мислам дека се доволно вредни да бидат слушнати, особено од страна на тинејџери. Само седнавме, почнавме да пишуваме, да правиме ликови, да го поставуваме тој цел свет на Прв пат живеам и други проекти нормално подоцна. И си помисливме, па искрено ни треба и продукција, бидејќи како сето тоа ќе го изведеме. Во нашата продукција обработуваме секакви видови на теми, како и во малите филмчиња во серијата. Затоа и одбравме да правиме прва серија, затоа што имавме многу идеи и теми кои сакаме јавноста да ги слушне. Прв пат живеам обработуваме теми како дислексија, што сепак е многу застапена, а многу не ја приметуваме или само сакаме, одбиваме да ја приметиме. Исто обработуваме тема на дисморфија кај младите девојчиња, затоа што тоа е многу често и познавам скоро секое девојче ја има таа и ние како младите, како пријателки пренесуваме, ама не пренесуваме на родителите, затоа што сепак можеби се плашиме да пренесеме на некој возрасен. Обработуваме теми како дека друштвото може да те смени премногу. Сепак, ако јас сум била добар човек и ако се дружам со погрешни луѓе и ме насочуваат на погрешни работи. Беше The Language of Us, кој што беше направен за Денот на јазиците во Никола Карев, беше таму и прикажуван. Тоа искрено беше многу горд момент за мене, пошто за прв пат нашите филмови као се прикажаа пред публика. Смешно, бидејќи беше као прв филм и досега немавме работено на такво нешто. После тоа беше The Colors I Never Knew Before, мислам дека тоа беше. Џифони филмот, кој што освои прва награда. И тоа беше така малце среќен момент за нас.